Мирче Паунов е новиот в.д. директор на комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани. Тој беше именуван од страна на новиот в.д. градоначалник на општина Кочани Венко Крстевски. Телопче Крстевски. Паунов е внатрешно решение за комуналното јавно претпријатие, со кого заеднички ќе работиме на финансиска консолидација, реорганизација и подобрување на услугите што ги испорачува Водовод. Ќе бидеме фокусирани на скратување на сите непотребни трошоци, се со цел Водовод што побрзо да излезе од финансиската криза. Мирче Паунов е чесен човек кој доаѓа од угледно семејство и верувам дека ќе ја продолжи традицијата на значаен јавен придонес за заедницата. Со назначувањето на Паунов започнуваме со департизација во раководењето и вработувањата и професионално функционирање на јавниот сектор, соопшти в.д. градоначалникот Крстевски. Тој најави дека од Државниот завод за ревизија ќе побара вонредна ревизија за работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод, која има долг од околу 3 милиони евра. Новиот в.д. директор Мирче Паунов е дипломиран машински инженер со 14-годишно работно искуство во комуналното јавно претпријатие Водовод како вработен и раководител на комунална хигиена. Инаку, Паунов доаѓа на местото на Кирил Ковачев, кој изминатиот период, додека општината беше без прв човек, си поднесе оставка. Претпријатието одреден временски период беше без директор.